Добър ден, почитувани! Пред крајот на годинава, последниот вторник од неа, програмата Радио што се гледа, втора епизода «Лице в лице» со прилепските пратеници. Уште 4 и пол месеци до редовните парламентарни избори закажани за 8 мај, но Македонија катадневно е во предизборије цела година, а и годината пред тоа. Разговараме на актуелни теми со мојот драг пријател и пратеник во Македонското собрание Миле Талиски. Јас се радувам што те гледаме повторно во нашето студио, затоа што навистина имаме што да разговараме, а и пред крајот на годината особено, за одредени прашања кои што ги тиштат грезјаните на Македонија, но секако посебно за Прилеп. Добре ни дојде. Добре ве најдов, благодарам на поканата и секогаш е задоволство и чест да се присуствува на овој медиум со оглед на тоа дека навистина вашето искуство кое што ви имате во оваа фела премногу значи за Прилеп и премногу значи за нас политичарите со оглед на сите они работи кои што ние сме избрани од страна на граѓаните да ги реализираме во интерес на само на граѓаните. Затоа уште еднаш ви благодарам на поканата, се надевам дека имаме одличен разговор. И јас се надевам дека ќе одговориме на одредени прашања кои што граѓаните немаат можност да ви ги постават лице в лице, но затоа пак ние сме тука за да пренесеме дел од нив. Секако прво и најважно е прашањето поврзано со актуелната состојба со тутунскиот откуп. Јас само нешто ќе цитирам, кое што беше објавено на социјалната мрежа Facebook од ваша страна. Иако годинешната реколта тежи речиси два пати помалку од ланската, за исплата на субвенциите за тутун ќе бидат наменети 26 милиони евра, исто колку и лани. Како никој друг политички субјект во минатото, СДСМ покажува искрена и вистинска грижа за тутунарот. Ние знаеме колку е мачен и тежок за сработување тутунарскиот леп. Затоа сме тука да помогнеме кога е најпотребно. Што значи овој пост од ваша страна, објавен деновиве? Прашањето беше упатено и до директорот на Државниот инспекторат за земјоделство. Тутунарите исто така се прашуваат. Обезбедени 26 милиони евра, но реколтата тежи двојно помалку. Одако е што ние како Социјалдемократски сојуз на Македонија, уште во програмата 2016 година, ни беше вметнато, а тоа е да се цени маката на тутунопроизводителите. И она кое што ни беше наша цел е тоа е да ги тргнеме раците на политиката од тутуното, од тутунопроизводството, со оглед на тоа дека имавме ние едно многу лошо искуство како се делеа субвенциите, како се лажеа, се манипулираа тутунопроизводителите и сето она кое што се правеше долги години на маката на тутунопроизводителот. Наша прва одлука како партија на власт, кога дојаме на власт, во делот на тутунопроизводството беше да ги покачиме субвенциите и да види она покачување на субвенциите кое што беше за трета класа 60, 70 и 80 денари, кое што се покажа продуктивно со оглед на тоа дека беше вреднувана и вреднувана маката на тутунопроизводителите и неколку кратно беа подигнати субвенциите. Знаете вие дека долг временски период се водеше кампања дека СДСМ која ќе доди на власт, ќе ги укине субвенциите, дека нема да биде платен тутунот и така натаму и така натаму, за да практично во мандатот на Социјалдемократскиот сојуз на Македонија ги бележиме рекордно исплатени и субвенции по килограм откупен тутун, но и исплатен и килограм откупен тутун, со оглед на тоа дека има фактите и бројките покажуваат дека рекордно највисоката откупна просечна цена е исплатена во време на Социјалдемократскиот сојуз на Македонија. Но и тоа не е доволно. Со оглед на тоа дека тутунопроизводството е гранка која што треба постојано да им се обрнува внимание, се со една цел да биде платена, како што кажаме на почетокот, маката на тутунопроизводителите. Целта на она која што го соопштив јас, а тоа го каже и председателот на владата Димитар Ковачевски, на гостувањето на трибината тука во Прилеп, е тоа дека, со оглед на тоа дека оваа година ќе има помала откуп, помал број на откупен количество на помало количество на тутун. Целта наша беше на моја иницијатива, а тоа е го прифати претсадло на владата, по пресметките кои што се направени дека тие 26 милиони евра кои што лани биле исплатени на таа количина на откупен тутун, се обврзуваме дека ќе бидат исплатени и со оваа реколта. Практично тоа значи дека субвенцијата за килограм тутун ќе биде повисока и тие пари кои што ќе останат, тука бројка околу 9 милиони, 10 милиони евра, ќе бидат исплатени кај тутунопроизводителите. Начинот на исплаќање како ќе биде, тоа ќе се договара со здруженијата на тутунопроизводителите, земјоделскиот инспекторат, Министерство за земјоделие и практично ќе
се договори начинот како ќе бидат исплатени оваа сума на средства. Но она кое што е апел од моја страна, тоа е дека откупувачите треба да обратат внимание, дека не само со средства од владата, туку треба да и откупувачите да излезат во пресрет на тутунопроизводителите и тие да го одврзат кесето и да помогнат на тутунопроизводителите. Сурне на тоа дека има помала количина на тутун, но има и сериозен квалитет. Да, се откупува почнат откупот на тутун каде што се откупува по највисоката цена, 300 денари за килограм, но апел од моја страна е да откупувачите го одврзат кесето и тие да се вклучат во целата ова работа која што сега ја прави и државата, но заеднички тука и откупувачите. Практично, целта е, тоа е заедништво помеѓу државата, откупувачите и тутунопроизводителите. Заеднички јазик треба да се најде и да им се исплати маката на тутунопроизводителите. Државата во момент излезе со конкретна мерка. Прва, ние кажавме дека тие средства кои што биле лани предвидени, ќе бидат исплатени како субвенци и оваа година. Тоа се околу 26 милиони евра. Така да, кога државата дава подадена рака, сега ги повикувам и откупувачите, затоа што целта е да се плати тутунот оваа година. Ние бевме сведоци дека изминатите години имаше и вишок на тутун. Мислам дека пред 3 години беше таа ситуација, каде што и тогаш државата излезе со конкретни мерки, кога влезе со конкретни средства, го откупи тутунот, им се откупи целокупното производство на тутунопроизводителите и со тоа се покаже и докаже дека ние сме релевантен партнер на тутунопроизводителите. Ние ниту ќе ги оценуваме, ниту му се заканувame, ниту организираме вештачки протести, паралелни протести како што бевме сведоци во минатото, се организира едни протести на тутунопроизводителите, па потоа се организира паралелен протест. Тоа се црни моменти кои што на маката на тутунопроизводителите се чарел претходната влада од ВМРО-ДПМ, чарела политички поени. Наша цел е да тргне политиката од оваа магична гранка во земјоделството и да им се плати маката на тутунопроизводителите. Она кое што можам да окажам и тоа да сообщам јавно, а тоа е дека, знаете, со почнување на преговорите со Европската Унија и практично со членството во Европската Унија, тутунот е гранка која што ќе биде стратешка гранка од државата, една, единствена, која што ќе биде субвенционирана од страна на државата. Знаете дека во Европска Унија е ограничено субвенционирането на тутун, но сепак државата има право и можност да одбере на стратешка култура која што ќе биде финансирана од страна на државата, од страна на владата и Социјалдемократскиот сојуз на Македонија, коалицијата, го одбра тутунот како стратешка култура која што ќе продолжи и со членството во Европската Унија да биде субвенционирана и поддржана од страна на владата. Така да, овие мерки и сите овие активности кои што ние сме ги превзеле, се со на цел и во интерес на тутунопроизводството, надвор од дневно политичко калкуланство и така натаму и така натаму. Она што сакам да го напоменам, бидејќи вие сте во законодавниот дом и тутунарите, како забелешка, го имаат генерално, може би, децении, е договарањето за откупните цени да биде пред да започне реколтата. Договарањето значи дека како партнер во медиаторството да учествува Министерството за земјоделство, од една страна се производителите, од друга страна се откупувачите. Гласот на тутунопроизводителите да се слушне и цените кога се договараат, што ќе бидат содржани во договорите, додека нема зелено светло од страна на тутунарите, тие цени да не бидат во договорите. Тоа е проблем кој што се влече со децении. И тој проблем дојде на јачина еве оваа година. 300 денари за прва класа, никој не се сложи од тутунарите да биде оваа година тутунот, цената на тутунот. Но излезе дека од купувачите се тие кои што ги ставаат цените во договорите, никој ништо не им може и тоа дојде како проблем еве оваа година, наместо откупот да се тече како што треба. Имаме закон за тутун, значи потребно е да се изменува. Дали сте размислувале како партија на власт, како пратеници, да направите законски измени во кои што тие договорни страни ќе бидат на едно исто рамниште, на исто ниво, а не да бидат како социјална категорија во случајот тутунарите? Ние апелиравме претходно дека сите овие теми треба се разговараат, да се дебатираат и да се донесат вистинските одлуки во интерес на тутунопроизводителите, пред да се склучат договорите.
Сега ние секогаш разговараме от кога ќе завърши целата сезона, дали от кога ќе почне, конкретно е сега откупот. И тогаш се върши притисок, айде на държавата, да најди начин и така натаму и така натаму. Ние, овој проблем кој што го детектирале тутунопроизводителите, преку Сдруженијата на тутунопроизводители, заедно со Министерството за земјоделие, заедно со сите институции надлежни во тој дел, апсолутно ќе добиват поддршка од наша страна да се решат во старт. Но сега имаме постојачко законско решение. Затоа уште наш апелирам да сето на кое што се има како забелешка, затоа што забелешка имаше и претходно со вишокот на тутун. Сега имаме помала количина на тутун, така да тука треба да се најди средина во која што ќе биде во интерес на тутунопроизводителите. Затоа што рамката во која што се движиме сега е таа врзостова на законот. Дали тоа се има спекулации, ќе биде преку анекс и така натаму, тоа е нешто кое што треба да го дискутираат откупувачите заедно со Министерството за земјоделие, како ќе решат таа ситуација. Но сепак апелираме од наша страна и како владеачка партија, и како пратеници, но и како граѓани кои што секојдневно живееме со овој проблем, да се најде начин да се реши и законски, но и да се најде разумно решение. Наша обврска беше и во надлежност тоа што е на владата, на државата, на парламентот, и јас како пратеник беше овие 26 милиони евра кои што биле како сума на средства пари со таа висока откупна цена, со тоа дека лани беше 290 денари просечната откупна цена на по килограм тутун, да тие субвенции ако тогаш биле 26 милиони евра, на ова помала количина сега да бидат исплатени комплет. Начинот на исплаќање тоа треба да се најде во рамките на заедно кажав Министерство за земјоделие и Сдруженијата на тутунопроизводители. Тутунопроизводството е мачна гранка. Мачна гранка, ние прилепшени знаеме колку е тешко и на каков тежок начин се заработува тоа парче леп. И затоа моја цел, со оглед на тоа дека бев, кажа ви на почетокот, вклучен во тоа што се случуваше и знам што се случуваше порано, и како се боревме ние да го спречиме тоа манипуланство што го правеше ВМРО да помане со тутунопроизводителите, сега апсолутно и субвенциите се исплаќаат навремено, нема шестар систем, нема систем на селекција по партиски такви основи, во еден ден се исплаќаат сите субвенции, затоа што порано се знаеше дел да се исплатат субвенции, а покасно да се распределат по партиски клуч. Не, сега во еден ден се исплаќаат субвенциите и се исплаќаат навремено за сите тутунопроизводители и за сите земјоделци практично со исплатата на субвенциите. Покажавме и докажавме дека ние како СРСМ и како партија на власт сме партнер на тутунопроизводители, на земјоделци и тоа до крај ќе остане така, никако по-друго. Сигурно сте во тек. Пред некој ден, тука беше Цветан Трифуновски, председател на Комисијата за земјоделство во Прилеп, од каде што порача до Министерството за земјоделство, тутунскиот комбинат да се вклучи, како еден вид на локомотива, откупувач кој што е во државна собственост, да може да ги повлече останатите откупувачи. Само кратко, кажете ми, дали тоа се разговарало во кулуарите кај вас како владеачка партија и дали е можно тутунскиот комбинат да се вклучи во овој дел? Не сакам да коментирам Цветан Трипуновски, затоа што Цветан Трипуновски нема никаков образ да зборува за тутунопроизводителите и сето на кое што го кажува е тотална манипулација од негова страна. Ние нудиме практични решенија. И овие се решенија кои што ќе бидат во интерес на тутунопроизводителите. Ние не водиме никаква дневна политика во овој дел. Ние нудиме конкретни мерки, со конкретни суми, со конкретни средства и начин на решавање на овој проблем. Цервенот на Трипуновски, нека се гледа во ВМРО ДПМН кај Христијан Мицковски и нека се прават таму собствени калкулации. Ние имаме обврска да им помогнеме тутунопроизводителите, на земјоделците и тоа е наша основна цел, не да водиме политиканство. Ако водел сметка Цветан Трипуновски за земјоделците, ќе даде искрени конкретни решенија, не да манипулира и да кажува после мерките кои што владата ги донесе како одлука. Сите она кои што го кажа тој како предлог на мерки, ги кажавме ние од СРСМ како ќе се реши целиот процес. Затоа кажав, политиканството и политикувањето на оваа тема треба да биде тренато на страна. И тука, и затоа кажав, дека тој лик не го коментирам. Завршуваме со тутунопроизводството, значи останува простор за одредени законски измени за кои што спомнавме. Да. Верувам дека не е ни момент, нито време со оглед на тоа што се наоѓаме во предизборие. Да, се извинам, значи уште еднаш апелирам оваа откупна сезона од кога ќе заврши, да се седне, да се дискутира,
да се најде начин, заедно од купувачите, Сдруженијата на тутунопроизводителите, еве и ние политичарите се вклучиме во тој дел да се најде законско решение кое што ќе биде практично да им се помогне на земјоделците и да се знае како и во какви услови ќе се решава секој проблем. Затоа што имаме ние проблем и со доколку се случи вишок на тутун, што ќе се случи доколку имаме и ваква реколта. На крајот на денот битно е тутунарите да си ја наплатат маката. И затоа кажам, ова се стратешки одлуки во кои што ние законски ги решаваме сите проблеми. И она кој што уште еднаш го потенцирам и тоа кажав, а тоа е дека стратешка култура и со членството во Европската унија, кој што ќе биде субвенционирано од страна на државата, владата на Социјалдемократскиот сојуз на Македонија го одбра да биде тутунот. Со тоа практично се покаже дека ние водиме сериозна сметка за тоа што значи тутунопроизводството. Кога спомена тутунски комбинат Прилеп, Тутунски комбинат во комбинат Прилеп беше еден од загубарите кој што мака мачеше, знаеме, за да створи комплетната ликвидност и така натаму и така натаму. Тутунски комбинат е сега профитабилна компанија заедно со партнерот Филип Морис. Можеме да кажеме дека Тутунски комбинат е компанија која што покажа како ако се работи домаќински и чесно може да се функционира. За разлика од расипничкото трошење на парите, знаеме како се практицираше и како се водеше Тутунски комбинат 11 години. Сега Тутунски комбинат веќе 5 години мислам дека прикажува добивка на крајот на годината. Тоа покажува дека се работи чесно домаќински и дека Тутунски комбинат како бренд за градот и важноста која што има за Прилеп, покажаме дека може да застане сврсти нозе, но и да биде релевантен фактор во целокупната ова работа околу тутунот. И клуч. Би бил клуч. Клучно решение. Па, добро, значи, тутунски комбинат оломнанската реколта, со помош на средства од владата, кој што потоа, мислам, дека се вратија веднаш, го се справи со проблемот кој што ги имаше Далија Тобако. Далија Тобако беше откупувач, кој да. Што не можеше да обезбеди лиценца, не може да обезбеди банкарска гаранција, и тие откупувачи кои што беа договорени со во Далија Тобако, тутунски комбинат го откупи целиот тутун. Така да тутунски комбинат е релевантен фактор во целата оваа работа, но да видиме реални дека и другите откупувачи се приватни компании кои што си го гледаат интересот во целиот бизнис кој што е на подрачјето на Македонија. Ние треба водиме сметка дека да се води сметка дека и тие компании утре друген доколку не се согласат може да го преместат капиталот во други држави. Така да кажав, ова е целта да имаме усогласеност на сите чинители во целиот процес за на крајот на денот најмногу чар да имаат тутунопроизводителите. Има едно прашање кое што се однесува на инфраструктурата. Пратениште до Прилеп тешко се иди, како слепо црево сме во држава, без патна инфраструктура. За Скопје патувам 30 години, 2 сати, небезбедно, со страв, застој. Ги искршивме колите. Објасни ми во кои патишта ќе се вложува во Прилеп, а нито до Битола нема пат како што треба. Прво, околу целата таа работа, практично ќе го објаснам прашањето точно да биде прецизно. Компанијата која што го доби тендерот за изведба на патот градско Фариш Дреново, го доби Рубау, шпанската компанија, која што сурне на тоа каков договор случиле претходно со претходната влада, нема да го коментирам, го напушти целиот процес и Македонија на арбитража со шпанците. Имаше нов тендер, нов повик, пред 2 години мислам, и го доби Штравак, австрийската компанија, и другиот дел го доби, мислам, Синохидро од Кина. Едниот дел, кој што е патот по големиот опфат, е завршен. Значи, две делници се. Градско Дреново и Дреново Фариш. Градско Дреново е во 90% завршен. Значи, таму е асфалтирано и комплетно завршен тој. Втората делница, која што е по помала километража, со оглед на тоа дека станува збор за стварно тешко подраче за изведба, и мислам дека околу 65 до 70% во овој момент. Секој ден ние го врвиме
тој пат не сите ни смета тоа како, по какви патишта, по каков пат се движиме во тој дел. Но да бидеме реални, очекуваме дека до крајот на наредната година ќе биде ставен во функција овој експресен пат кој што е насушно потребен на Прилеп и Прилепчани. Сорен на тоа дека ние ќе имаме брза трака до автопатот и до Скопје. Така да апсолутно е откочен целиот процес. Гледаме дека и временските услови послужуваат. Фаламо на Господ дека мислам во најбрз временски период таа делница ќе биде ставена во функција, што се однесува до рехабилитација, значи превод плетвар, третата лента е комплетно, знаеме, реконструирана и така натаму, тоа е со сериозна сума на средства. Очекувам дека до крајот на годината ќе се реши најголемото, најгорливото прашање кое што ќе тишти Прилепчани, тоа е ова патна инфраструктура. Знаеме дека го нервира секој граѓанин и нас не нервира сурна тоа дека знаеме го користиме таа патна фреквенција, но сепак очекуваме дека во најбрз временски период ќе се решува прашање кое што е исклучително битно за нас Прилепчани. Што се несува до патот Прилеп-Битола, наша цел беше овој коридор Прилеп-Битола автопатското решение да се реши. Тендерот го доби американско-турската корпорација Бехтел и Енка. Геолошките истражувања мислам дека се привршени, почеток на таа инфраструктура очекуваме во најбрз временски период, со оглед на тоа дека таму начинот на изведба ќе биде многу полесен за разлика од сето ова кое што кажав претходно како пример, со оглед на тоа дека компаниите и фирмите имаат право и можност да го напуштат целиот тендер и се спремни можеби да платат пенали, но сепак ова Бехтел и Енка станува збор за една исклучително големи компании кои што граделе низ цела Европа и кај нас тука на Балканскиот полуостров и сработиле големи автопатишта и патна инфраструктура. Очекувам дека тој процес ќе почне забрзо и ние практично за брз временски период ќе решиме најгорливите прашања кои што се несуваат до патната инфраструктура. Но доколку зборуваме ние за инфраструктура и на локални патишта и на регионални патишта, тука нема дискусија за бројот на километри колку што се реконструирани. Тоа е работа која што е секојдневна работа на и на владата, но и на локалната самоуправа. Гледам дека најголем инвеститор во општините, практично и тука во Прилеп, централната власт, локалната власт нема ниту една капитална инвестиција, нема ниту една инвестиција, не гледаме ништо. Буквално се знаме градот знаме со функционирањето на оваа локална власт. Кажав дека најголем инвеститор и најмногу средства кои што се дадени во Прилеп, конкретно кажам тука во Прилеп, се буџетски средства од централниот буџет преку министерството и преку владата. Кога сме кај Бехтел и Енка, има две забелешки во изградбата на патот Прилеп-Битола. Првото е дека се прави проблем околу локацијата кај Алинци, каде што има голем извор на геолошки минерали и исто така археолошко најоѓалиште, кое што е навистина на многу високо светско ниво, со оглед на тие минерали кои што ги има тоа земјиште. Од друга страна, буквално од другата страна на патот, во атарот на селото Беровци има процес започнато за експроприација на 30 хектари земјиште од селаните, жители на Беровци, кое што ако им се одземе, ако им се експроприра, тогаш луѓето ќе останат без живеачка. Како ќе се реши овој проблем? Едниот и другиот. Да бидеме реални, и на почетокот на разговоров и во неформален разговор реков дека ќе зборувам искрено. Да бидеме реални. Тој опфат, доколку е толку е навистина голем, треба да проверам тие работи околу 30 хектари. Да провериме во тој дел, но имаме ние работи, еве зборуваме сега, патиштата ни се во ваква и во онаква состојба, државата инвестира пари во патиштата, ние мора да ги утврдиме кои се националниот интерес на државата. Ако има археолошки истражувања, таму во договорот е предвидено како се регулира во целата таа постапка кој излезе археолошко локалитет и така натаму и така натаму. Во делот на експроприација треба да се провери уште еднаш. Но за ако сакаме ние да имаме брза изградба на автопатишта, мора ви работи брзо да. И затоа е одбран начинот дека паралелно ќе се води процесот и на проектирање и експроприација и изведба. Значи делови по делови. Таму каде што ќе се заврши целиот процес, првиот дел,
веднаш ќе се почне во реализација и во асфалтирање. Таму каде што има вакви проблеми, вод ќе се решаваат. Затоа мислам дека да се дискутира, да ги провериме сите тие работи, да се најде заеднички јазик во основа на тоа законско решение. Да, жителите веќе имаат предлог, бидејќи има државно земјиште кое што не е земјоделско земјиште, не е од прва класа како што тоа сега тие го користат, за да може да се пренамени тоа, бидејќи планирано било таму да има асфалтна база, да има бараки за сместување на вработените од Бехтел и НК. На таков начин тоа земјиште, 30 хектари, ќе се уништи и нема да биде потоа во функција доколку им се земе на населаните. Знаете како се крадеше фама дека, кога се ставаше камен темелникот таму на место, дека, толку дојде машините, никој ништо нема да се работи. Со ова конкретно што го кажувате вие, процесот е сериозно навлезен за изведба на ово автопатско решение. Така да, гледаме ние дека брзо се решаваат работите. Беше критикуван овој цел процес со најразлични лажни вести и обвинување од страна на опозицијата, дека не знам било како, дека никош нема да се изгради и така натаму и така натаму. Ова сето вие кои што сега го кажувате, дека по процесот е почнат и сериозно е навлезено во акција да се изгради ова автопатско решение. Ги поддржувам жителите дека треба да се најде решение, може би трасата се промени, ама тоа во се решава врз основа на законското решение. И апелирам до жителите да не подпаѓаат под никакви политички влијанија. Да си го чуваат и да си го грижат за собствениот интерес, а не да работат или да прават некакви постапки во интерес на некоја политичка партија. Апсолутно ги поддржувам да се најде начин, доколку има некакви забелешки во проектот, доколку има начин и можност со експроприацијата врз основа на законот, со на тоа дека министерство преку имотно правни ќе се води целиот процес да се заврши таа експроприација за да може да имаме автопатско решение. Мора да имаме автопатско решение или таму. Експроприација мора да има. Само треба се најде заеднички јазик, ако има некакви си можности, да се избегне проблемот во кој што кажуваат жителите од населеното место Баровци. Продолжуваме на теми поврзани со Прилеп и развојот на Прилеп, а кога станува збор за Прилеп, еве тука и Битола, со оглед на тоа што централната власт е предводена од СДСМ, локалната е од ВМРО-ДПМН, секогаш има искричења на таа линија дека еве централната власт ни прави кочници, не можеме да сработиме одредени иницијативи или не сакаат или се инаетат или не знам што. Неколку прашања ќе поставам, а сите се поврзани. Станува збор за проблемот со старата градска чаршија, реконструкција која што беше најавувана чинам 20 години наназад. При последното гостување на пратеникот Петар Ристески, тој напомена дека имал поднесено одреден амандман со одредена финансиска поддршка да се помогне реконструкцијата на старата градска чаршија во Прилеп. Тоа е првото. Второто прашање се однесува на ставање во функција на универзалната сала, исто така деценијски проблем. И она што исто така би го ставила во тој контекст е и функционирањето, ставање на функција на детската градинка во Точила. Каде е тука проблемот, кога станува збор за овие три прашања меѓу локалната и централната власт, што можете вие како прилепски пратеници, без оглед на политичката опција, да помогнете во Прилеп да се решат овие проблеми, за да може нешто да профункционира. Заради тоа што очигледно е дека Прилеп го нема тој развој кој што граѓаните го очекуваат. Сега дали тоа е во наводници благодарение на политичарите или на граѓаните на Прилеп, одредено недоразбирање и на, не знам што е, но очигледно дека некаде не оди како што треба. Кажав на почетокот, најголем инвеститор во општината Прилеп е централната власт. Што ни се случува? Ни се случува елементарна непогода од раководство на локална самоуправа Прилеп. Тотална елементарна непогода. Комплетно неспособно раководство предводено од градоначалникот. И тоа зборувам јавно отворено. Соле на тоа 2 години дека ние, вие сите ние, не можеме да посведочиме за еден проект кој што е произлезен од страна на локална самоуправа. Почнат, заврши. Во догледно време, соле на тоа дека јас бев председател на совет на општина Прилеп, знам как води целиот процес, во догледно време ние гледаме дека ниту еден проект година дена од денеска нема да се реализира. Што им прават на парите тие? Ако знаеме дека
со основен буџет, градоначалникот располага околу 8,5 милиони евра. Што прави со целиот буџет околу над 22 милиони евра, цел буџет со блок дотација од централна власт. Кои проекти каде ги трошат парите локална самоуправа? Кои проекти вие ги знаете како од кои што презеле локална самоуправа? Кои се развојните програми кои што ги освоиле тие? Кои се капиталните инвестиции на почетокот и на крајот мандатот кои што ќе ги реализираат? Нула. 20, повеќе од 2 години, 26 месеци, мислам дека се веќе власт на локално ниво, ние гледаме дека некакви си изговори. Но оставивме комплетно 99% изградена детска градинка во Точила. Имаш обврска градоначалникот да направи технички прием, со ситници да ги заврши и да ја стави во функција. Моето прашање, што чекаат 2,5 години од практицирањето на власт да ја пуштат во функција градинката? Зошто ги држат во заложништво дечињата од Точила да не ја користат таа градинка? Кога подадена рака и од Министерството има дека целокупниот инвентар од нагледни средства кои што треба се стават во градинката, ќе биде од страна на Министерството за труд и социјална политика. Значи, тоа покажува за тоталната нивна неспособност и не искористување на можностите кои што се дадени на локалната власт. Зборуваме ние за тоа што направил централната. Значи, овие преска би покажува, што овие се капитални инвестиции, ќе ги оставам после да ги проведите во времето на СРСМ и на централно и на локално ниво што се изградени. Значи, овие правим увет на над 65 милиони евра капитални инвестиции, кои што СРСМ, кога била на власт, ги реализирала за Прилеп. Иката, центарот, тризоната, градинката, булеварот. Значи, се она кој што ние стадионот сме го инвестирали во Прилеп. Патот до Мариово, патот до Прилепец, регионалниот пат Прилеп-Тополчани, Плетвар, Прилепско езеро, забавниот парк, нови авантури и нови можности. Па ти не можат да го одржат тоа што е направено. Е, сега, да појдеме ние, да видиме каква состојба е тоа нови авантури, нови можности паркот на езеро. Значи, апелирам да се свесте да почнат работа, а не да водат дневна политика. Очигледно, ние гледаме дека тоталната нива неспособност бара изговори. Централниот буџет, моментално, ние чекаме година и пол дена, за да може, ја спомнате, Леце Котевска улицата, за проекти одобрение за изведба да локалната самоуправа. Проектот за со пари од Министерството за транспорт и врски се гради улицата Леце Котевски. Да, има закастување и така натаму, ама тој е пак се средства и пари од централниот буџет, не се од локалната самоуправа. За изградбата на водоводот во Манастирот Трескавец, тоа се пари од прекутав програмата од централниот буџет. И ние пак чекаме одобрение за да почне изведувачот долго време, затоа што проектот го дава градоначалникот локална самоуправа за да се искористат овие пари и овие средства. Од наша страна има подадена рака да ги расчистиме сите овие работи вод, за да може градот да функционира, а не да бидеме во ваква состојба како што го доведе во Прилеп, во мрак да биде. Кај е? Уште еднаш ќе правам. Кај ги троша парите? Што се случува? Милион евра троши градоначалникот во овие 2,5 години за привремени вработувања. Јавните комунални претпријатија. Сите јавни комунални претпријатија на крајот на година беа во позитива. Сите јавни комунални претпријатија се во катастрофална состојба. Во јавното комунално претпријатие комунале сплата не може да зема до пред некој време. Водовод и канализација го доведе до дно. Да не правиме увез за пазари, не правиме увез за јавното претпријатие, просто урбанистичко планирање кој што во континуитет користеле средства од како субвенција средства од основниот буџет на локалната самоуправа. Значи, а на сето тоа ги покачија сметките за 70% за комуналните услуги, ги покачија сметките за 50% за паркингот, 20% за вода, па потоа ја врати од луката назад на барање од страна со етничката група на СРСМ да нема поскапување на водата. Значи, сето она кој што го ветува од страна на предгледаните, ништо не исполнија. Ништо, буквално ништо. И тоа треба да загрижи сите нас. Тоа треба да загрижи сите нас затоа што го доведува градот до ваква состојба каква што е. Но, да бидеме реални, ако порано беше мислом на именка да бидат прифатени мандмани од опозицијата, ако претходно не се давале никакви средства, не се прифатени никакви мандмани од страна на опозициони пратеници, сега ние покажавме дека рамномерно се одделува средства за сите општини. 2 милиарди денари се дадени пари
од централниот буџет за општините, без разлика дали се од ВМРО да помаѓа, дали се од СРСМ и така натаму, и така натаму. За Прилеп се дадени 90 милиони денари, милион и пол евра, значи тоа е сериозна сума на средства за изградба на, фабриката за селекција на отпад, кој што проект кој што почнал, па имаше критики и така натаму и така натаму, очигледно да е потребно тоа да се изгради, предложиле пратениците од Прилеп, усвоен амандман од страна владата и тоа е веќе средствата врз основа на претходна проектна документација и сето на кое што ќе биде побарано од страна на локалната самоуправа и градоначалникот, треба да се искористат тие средства. Се плашам дека неспособноста на локалната самоуправа и овие средства кои што се дадени од буџетот може да касни, кизне колку време, со на тоа дека тие треба да направат ревизија на проектот и така натаму и така натаму, затоа што тие пари така нема да бидат дадени, че треба да бидат дадени пари врз основа на точно одработен, изработен проект. Ние покажаме дека имаме подадена рака да помогнеме на општините. Најголемите блок дотации се дадени сега, че има покачување на блок дотациите и за, за општините со, овој буџет. Гледаме дека со буџетот кој што сега го предложивме, многу средства се оделуваат за општините, кажа ви, блок дотациите и така натаму и така натаму, се со интерес, во интерес на граѓаните. Но в крајно време ова локална самоуправа да почне да работи. Што ме прашате за универзалната сала. Точно, за универзалната сала сум запознаен на моја иницијатива, барав средби со претходниот од раководство на Сурјан тоа дека таа е под Стамбен, агенцијата за, за Стамбен, акционерско друштво за стопанисување со Стамбен деловен простор. Изговорот беше дека од нивна страна дека час поскоро ќе почне се реши сурја тоа дека та, тој дел од трибината нема технички прием и има сериозна опасност да се случи нешто, затоа никој не сака на никој нема да, дозволи да се стави во функција да се случи утре понатаму нешто. Тука можам да кажам дека од моја страна иницирам и ќе иницирам час поскоро да се реши овој проблем, затоа што универзална сала е моја потребна на градот. У нас уште потреба на градот, затоа што спортот и значењето кој што го има универзална сала од исклучително битно значење за, прилепчани. Кога сме ке спортските сали, можам да кажам тоа дека Социјалдемократскиот сојуз на Македонија од централниот буџет во основното училиште Кирил Руски се изгради комплетна нова спортска сала. Можностите, инфраструктурата е во интерес на граѓаните и тоа и ние го направивме. Може би недоволно се експонираше во јавност, но сепак граѓаните гледаат, може да направат разлика за реализација на голем куп на проекти кои што се инвестирани од страна на централниот буџет, но и буџетот на локалната самоуправа која СРСМ беше на власт. Ако ние разговаравме за капитални проекти, ако разговаравме за големи работи кои што се реализирале, кои што се видливи за граѓаните, кои што носат бенефит за граѓаните, сега не гледаме ништо. Сега Прилеп е ставен во на маргините и во тотално сивило комплет. Рековме дека ќе бидеме искрени и продолжуваме така. Прашањето до вас е, рековме, не многу политика, бидејќи граѓаните ги интересираат решенија и тоа итно, затоа што јасно е, луѓето се иселуваат од државата, луѓето бараат начин да преживеат, бараат начин како да се лекуваат и покрај тоа што плаќаат здравствено осигурување, за тоа не добиваат практично ништо за возврат. Оно што сакав да ве прашам поврзано со овие горливи прашања е колку вие соработувате без оглед од која политичка партија сте кога станува збор еве за Прилеп. Соработувате ли тројцата претемници и кога станува збор за одредени прашања заеднички да делувате, да лобирате? Не мора тоа да значи дека мора СДСМ или ВМРО ДПМН да поддржува одредена одлука, но да застанете јасно и гласно, мора оваа година патот Прилеп градско да биде готов или патот Прилеп Битола, она што ги тишти прилепчани, да биде готов, да се лобира заеднички. Мора да кажам, искрено кажаме тоа, дека имаме коректна соработка тројца во пратеници. И практично, амандманот кој што е усвоен, усвоен на предлог од пратениците од ВМРО ДПМН. Тука нема дилема. Само тој е во интерес на градот, во интерес на прилепчани. Колку нас локалната самоуправа, како тројца пратеници не искористила, тоа е прашање кој што треба поставите на друго место. Но сте барале ли прием кај градоначалникот? Градоначалникот е 2,5 години со мене нема никаков контакт. А централната власт, преку собранието, преку носењето на овие законски одлуки кои што ги носиме ние, се за Прилеп. Тој е градоначалник на Прилеп. Затоа, дали не барал или не барал,
Тоа е си негова работа. Дали ме барал тоа, најмал проблем е. Дали Миле ќе биде или некој друг ќе биде. Ово е најбитно е да се работи во интерес на Прилеп и прилепчани. Во интерес на градот. Затоа што политиката, политичарите се мирлива категорија. Денеска сме, утре не сме. Ама на крајот на денот, кога ќе покажеме колку капитални проекти реализирани, тие ќе останат за нашите деца. Ќе останат за градот. Нема да останат ни за Миле, нема да останат ни за Кора, нема да останат ни за Борчи, ни за Петар. Туку ќе останат во интерес на прилепчани. И затоа и во старт, не знам да се сеќавате, кога го почна пратеничкиот мандат и кога првите гостувања ги имав и како председател на Совет, кажа во емисии, предходно во опозиција, кажуваме дека треба да го вратиме автентичниот дух на Прилеп. И се направивме да се врати автентичниот дух на Прилеп. Но очигледно не е доволно. Не е доволно, затоа што трни застани не може. Ако еден проект е добар, а почнал од СДСМ, зошто не ги дореализираат? Ние разговараме за готова градинка, не можеме да ја пуштиме во потреба. Заради си некакви си, не знам, оправдувања. Нема оправдувања тука. Имаш готова градинка. За жал на сето тоа, градоначалникот излегува, не знам како да потолкувам да не бидам суров, со слики кои што манипулира лажи јавноста во каква состојба градинката сме му ја прадале ние. Значи градинката беше во 90% и покриена и фасада комплетно ставена за да се стави во функција. Неколку работи да траше да се дозавршат и да се направи технички прием. Кажа Министерството за труд и социјална политика, и изјавата на министерката беше дека комплетно од страна на Министерството за труд и социјална градинката ќе биде опремена со нагледни средства. Еве нека собера храброст. Нека кажат, не мора да ги спомнуваат СДСМ, само нека стават во функција градинката, ништо повеќе, ништо помалку. Продолжуваме со прашања од сферата на социјалната сфера, а оно што сакам да ви запрашам е бранот од демонстрации и штрајкови кои што започна беше иницииран од зголемувањето на платата на одредени функционери над 1000, чинам 1200, меѓу кои чинам дека сте и вие како пратеници од 78%. Има ли шанса да се намалат платите? Имаме и прашање за тој дел. Но и како ќе се решава овој социјален момент кој што на вистина е голем бран на движење, станува збор за различни структури. Еве ќе ги спомнам тука и пензионерите кои што на вистина повеќе од 6 месеци протестираат и бараат зголемување на тие минимални пензии. Колку сметате дека во сето тоа има политика и дали може системски да се најдат решенија за одредени прашања поврзани со плати, минимални плати, ваши плати зголемени за навистина енормно 78% и ветување дека тие плати ќе бидат намалени, само се уште не се знае кога. Кажам дека искрено ќе дискутираме, значи прво околу платите се креа фама, да, точно е со тоа покачување, но да бидеме реални, не се само пратениците опфатени, тоа се опфатени сите функционери, да, и локална сам прво градоначалници и така натаму и така натаму. Тоа не е да расчистиме. Тоа не е закон кој што го донесовме ние во собрание па си покачивме платите. Значи Уставниот суд укина одредба која што била од 2015 година, мислам, таму за замрзнување на платите на функционерите. Не е иницијатива на пратеници од ВМРО-ДПМНЕ. И сега лицемерно ВМРО-ДПМНЕ да држи пресконференција тука во Прилеп како платите му биле зголемени на пратеникот само. Не е лъжи, тоа се пари кои што се зголемени за сите функционери, вклучително со најголем процент се директори, раководители и градоначалници на јавни предпријатија. Има иницијатива за корекција во тој дел и мислам дека има законско решение и премиерот и вице-премиерот излегува со конкретни мерки и министерка за труд и социјална политика, мислам дека има конкретно решение во делот на регулиране во тој дел. Што се однесува до делот на социјалните трансфери и она кое што ние го направивме како влада и како партија, за разлика од тоа како го почнавме целиот мандат, го почнавме со неколку кризи. Мандатот јас како пратен го почнав со корона криза, која што фаќаше 6 антикризни пакет на мерки, кои што беа директна финансиска поддршка и на граѓаните и на стопанството. Замислете, ако државата не ги обезбедаше тие 6 антикризни пакет на мерки тогаш, што ќе се случуваше со целата држава? Знаете, се даде на образование, се даде на граѓани, се даде на социјална категорија и така натаму, се даде на стопанство, за да може да се задржат првично работниците да не се спуштаат, со оглед на тоа дека имаше рестриктивни мерки и така натаму.
Што правеш опозицијата? Еве да не политизираме, а мора да се подсетиме за таа работа. ВМРО ДПМН, ние одиме како пратеници во салата, ВМРО ДПМН чека да направиме кворум, а ние имаме тројца пратеници кои што беа заразени од корона. Не влегуваја во собрание, ги бойкотира антикризните мерки, кои што требаше час поскоро да бидат изгласани, за да ми се помогни, за да му се помогни на граѓаните. Чека да собериме ние кворум, па мораше со скафандери да носиме, за да може да се изгласат тие антикризни мерки. Тоа е лицемерието на ВМРО ДПМН. Кажа в короната. Потоа се случи енергетската криза. Лани ова време се сеќаваме сите, не забораваме што правеше ВМРО ДПМН. Ги плашеше граѓаните. Дека ќе нема струја, дека струјата ќе биде неколкукратно покачена, дека ќе се случи крак на економијата, дека ќе има што се не изнакаже. И што се случи? СРСМ се справи со целата таа криза која што ја фати цела Европа. Се справивме со кризата и поствоена криза што се случи со Украина и со Русија, со оглед на тоа дека Украина е најголемата житница која што снабдува цела Европа со храна. Се успеваме се справиме со овие кризи и нас паралелно имаме политичка партија која што имаше активен бойкот во собрание. Наместо да седиме, да се собериме сите, да ги решиме проблемите кои што ги мачат граѓаните во криза, со оглед на тоа дека имаме страшни проблеми сите, да се најдат средства и пари им се помогнат на граѓаните, ние се случуваме со бойкот. Сега имаме 9-ти пакет на антикризни мерки кои што се офатени пензионерите, кои што се офатени студентите, учениците, се офатени повеќе категории, се офатено е стопанството, антикризни мерки кои што се директно помош на граѓаните. Значи, помогнати се директно со директни пари, средства од буџетот на граѓаните. Успеала владата со домаќинско работење, со барање начин да ми се помогне на граѓаните. И ние имаме изјава трошки му давате на граѓаните. Значи, кое е тоа тотално подценување на пензионери, на целни групи, на студенти, на ученици, дека трошки му се давале. Ако на некого се трошки 3000 денари, за некој се значат 3000 денари на пензионерите кои имаат до 14.000 денари пензија. Целта е реални основи, да им се помогне на оние категории на граѓани кои што имаат потреба да се помине зимата, да се поминат новогодишните, божишните празници, за секој да има добар, нормален на прослава на овие празници кои што сега ни престојат, да им се помогне на граѓаните. Се бара начин, ако предходно се инвестирало во работи кои што не носеле добробит на граѓаните, сега покажуваме, држиме пример како се сака и како се почитува и се ценат парите од граѓаните. Ни жални врби, ни бикој, ни стиропори сега не се прават. Сега се трошат парите онаму каде што треба и каде што ќе има епилог. Не сакам да ги спомнувам голем ми од број на пари кои што се дадени до сега во граѓаните. Значи, гледате, има паралелен процес во кој што се има капитални инвестиции, инфраструктурни работи кои што се решили, но има и процес кој што се решава социјалната категорија на граѓаните. Ние имаме покачување историско на платите во образованието. Значи, ако образованието е основната гранка која што треба да произведува утре и нија да ја произведува и нија на државата, ние имаме, стигнахме да биде пензијата на просветен работник да биде со просекот. Мислам на именка беше дека ќе стигнеме до 39.000 просечна плата. Минималната плата ние 2016 година кога почнавме 9.000 денари беше. Па после беше 12.500, за сега во март месец да биде 22.500 денари. Што се несува до пензионерите. Моделот на пензионерите треба им се помоги. Законот за минимална пензија мора час поскоро заедно Сдруженијата на пензионери, заедно со Министерствата и заедно со владата, ќе се најде заеднички јазик веднаш да се донеси, да имаме една минимална пензија. Која што ќе биде законски загарантирана и тука апсолутна поддршка имаат пензионерите од моја страна и од страна на СРСМ. Моделот кој што ние го воведовме, заедно во диалог со пензионерите, беше дека во март месец и во септември месец, врзостува на покачувањето на трошоците за живот и просечната плата во државата, ќе има усогласување на пензиите во март и во септември. Тоа е законско решение. А некако претходно што беше на политичка волја, на одредена политичка партија, под 400 денари, по 500 денари пред избори им се дава. Не, сега имаме ни во март и во септември. Усогласување на пензиите кое што
да видим реални е неколку кратно покачување на пензиите. Да, чека се каже дека има инфлација, но еве сега гледаме дека сите трендови покажуваат дека инфлацијата има намалување. Слегуваме со мерки во кои што сега и тие мерки продолжуваат и наредната година. Кога слушав вчера министер за економија каже дека мерките за заштита на животниот стандард и цената на основните прехранбени продукти ќе продолжи понатаму да нема енормен скок. Што се несува до струјата. Државата субвенционира да немаме ние енормни сметки домаќинствата. И гледаме дека цената на нафтата и на горивото е најниска не само на Балкан, туку и во Европа. Значи во Македонија имаме најниска цена на нафтени деривати. Мислам дека дизелот е околу 77 денари. Значи претходно сведочиме дека кога немаше кризи, кога немаше никакви вакви случувања во Европа и во светот, имаме 100 денари, 100 денари горивото беше. Сега имаме најефтино гориво. И секогаш треба да се води сметка да им се помогне на граѓаните, поготово на најраливите категории на граѓани. Со околу основните продукти продолжува и таа мерка во временски период, се со на цел да се заштити стандардот на граѓаните и да имаме потрошувачка кошничка која што ќе се соодесува со просекот на плати и придонеси кај граѓаните. Господин Италевски, вие сте председател на Комисијата за безбедност во Македонското собрание. Исто така сте член и на одредени комисии, тела, кои што интерпарламентарно имате соработка и со други парламенти. Неодамна овие изминати неколку месеци бевте и дел од одредени работилници на тема безбедност. Вклучен сте во тој дел. Кажете ми според вас, ваш став, ваше мислење, после се оно што ни се случи изминатиот месец со киднапирањето и убиството на малата Вања, како ја оценувате безбедноста во Македонија? Што мислите дека дали доволно се прави за безбедност, еве посебно за децата, за учениците, за младите, но и за постарите жители? Само еден пример ќе ви кажам. Неодамна напоменувам дека ова е дезинформација која се ширеше непосредно пред да се случи киднапирањето на Вања. На социјалните мрежи се прошири дека има одредена група на киднапери во општина Долнени. Луѓето беа воспаничени. Значи, ние како новинари немавме информации дали тоа е вистина или е дезинформација. Се покажа дека е дезинформација, дека се лажни вести. Затоа прашувам, како ја оценувате безбедносната состојба? Дали е безбедно да се живее во Македонија, еве посебно во Прилеп или регионот на Пелагонија? Значи, поставите прашање во оделот на безбедностен сектор. Значи, ние сме држава, земја членка на НАТО. Тоа е една од најголемите стратешки цели кои што ние како држава ја остваривме. Кога одиме ние како собрание, како представници на граѓаните во собранието на меѓународни стрелби, седиме рамо до рамо со најголемите велесили во светот. И тоа недоволно е презентирано во јавност која е и колкава е важноста на членството во НАТО. Со оглед на тоа, на се она кое што се случува во обкружувањето кај нас. Ние на 2000 км имаме војна со Украина, во Украина, со Русија. Замислете што се ќе се случуваше, колкава паника ќе имаше кај граѓаните околу нас, земја членка на НАТО. Основата за задржување на државата ја бетониравме со членството во НАТО. Тоа е едно од најголемите стратешки цели кои што се покажува со колкава важност било тоа што ние сме инвестирале како држава да станеме земја членка на НАТО. Финска и Шведска не беа земји членки на НАТО. Со сето на кое што се случуваше на глобален план, на меѓународно поле, веднаш Финска и Шведска пристапија до секоја земја членка. Јас имав средба со финскиот амбасадор, каде што бара од наша страна част поскоро да биде ратификувана од одредбата во собранието за членство на Финска во НАТО. Шведска ќе стане сега земја членка на НАТО, со нето дека со Турција има некаков негодување. Мислам дека и тој процес ќе се заврши. Гаранцијата на безбедноста на државата ни обезбедува НАТО. И тука имаме ние, тука е важноста на целиот процес да биде на граѓаните колку е битно членството во НАТО.
Сурлен тоа дека ние како држава имаме и работи кои што треба да се исполнат со самото членство, затоа што сме рамноправни, рамноправен партнер, там гласаме, носиме одлуки, седиме на иста маса. Не сме како придружна членка, како други држави кои што се придружни, ние сме рамноправен член на НАТО и тука НАТО ни гарантира целата безбедност на државата. Озона што кое што се случи како немил настан, монстрозното убиство на Вања не потресе сите и тоа е нешто кое што се страшно се што се случи во обществото и кажав нема семејство, нема граѓан кој што не е потресен таа работа, но институциите на системот, Министерството за внатрешни работи покажа и докажа како професионално знае да се заврши одредена работа. Во брз временски период е расчистен целиот случај што се несло до работите кои што се страна на Министерството за внатрешни работи и процесот е предаден до јавното обвинителство. Така да ние како граѓани, како држава, како политичари мора да си признаеме, мора да честитаме Министерството за внатрешни работи за брзо и експресно решение од случај кој што ја потресе целата јавност. Ние мора да веруваме и мора да знаеме дека безбедноста за состојба во државата е стабилна, дека немаме опасност. Ови работи кои што се случува и во Европа и во најголемите безбедносни системи, државата си ја врши својата работа и мора ние да имаме доверба во институциите на системот, особено тоа дека безбедноста е најчувствителната гранка во целиот овој процес. Поврзано исто така со безбедноста е еден од капиталните објекти, проекти кои што беа реализирани во Прилепа, а тоа е ИКТ центарот. Неодамна имаше посета и од министерот и од страна на неколку министри, вклучително и на Оливер Спасовски како министер за внатрешни работи, но она што го сврте вниманието кај новинарите, што бревме присутни таму е дека институциите немаат законска обврска да доставуваат информации и да бидат поврзани со овој ИКТ центар, се со цел да се зачуваат податоците и да се обезбедат доколку стане збор за одредени елементарни непогоди и други ситуации. Може ли да се направи одредено законско решение со кое што сите институции би биле поврзани и биле условени да ги чуваат податоците во тој ИКТ центар во Прилеп и што тоа би значило? ИКТ центарот е изграден пред 2 години, капитална инвестиција од 11,5 милиони евра, тука, во нашиот Прилеп, од централната власт, од централниот буџет со помош на средства од Европската унија. Тоа е капитален проект за зачување на платоците од страна на граѓаните во случај на елементарни или какви непогоди. Кој е врното лицемерие на ВМРО-ДПМ? Веќе тоа држа пресконференција пред ИКТ центарот, тука е бегалски камп. И пресконференција држа, ги замајува, ги лажа граѓаните дека ќе се гради некако си бегалски камп, еве, какво грандиозно здание и така натаму и така натаму, се покаже дека се изгради капитален проект кој што во интерес на граѓаните, во интерес на безбедноста. Точно бе изјавата од страна на Министерството за внатрешни работи, кажа само мислам дека пет институции од државата го ја користеле можноста за чување на податоците во тој систем. Се отвори дебата и разговор, јас разговарав и со Министерот за информатичко општество, затоа што базите на податоци мислам дека има некако си законско ново предлог законско решение за одржување и регулација на тој простор, мислам дека час поскоро ќе се донесе законско решение кое што ќе имаат институциите обврска базата на податоци и сите они бекап потреби кои што ги имаат и податоци кои што ги имаат институциите да бидат чувани тука во Прилеп и ова ИКТ центар да се издигне на оно ниво на кое што и треба да биде, а тоа е дека треба да биде најголемиот софистициран систем кој што го имаме ние во југоисточна Европа. Значи, вако викато центар, само еден е во југоисточна Европа и тука во нашиот Прилеп. Така да, законското решение во кое што треба да бидат натнати инкорпорирани овие законски одредби, мислам дека ќе се донеси за брзо време, за да можат институциите да ги чуваат платоците таму. Значи, се очекува такво нешто? Очекувам, кажа министерот дека само со спогодба МВР со институција дека се води моментално, но потребно е законско решение за да можат институциите да се обврзат, да ги чуваат податоците, затоа што и таа е намената. Исто така сте член на Комисија за локална самоуправа. Оно што е интересно и што од нас го бара Европската Унија, а и ние се стремиме кон тоа, е децентрализација. А во овој дел за децентрализација на општините и можноста се повеќе ингеренции да се префрлаат на локалните самоуправи, каков е вашиот став и што може тука да се направи?
со оглед на тоа што навистина многу голем дел и од инвестициите, и од дотациите, како што и сами рековте, зависат од централниот буџет, од централната власт, но и за можноста да се има некаков рамномерен регионален развој, добро би било таа децентрализација час поскоро да се случи, не само формално, туку и реално. Децентрализацијата покажа дека кога се располага директно на локално ниво со парите од граѓаните, е многу поедноставно за се оствара, да се реализираат проекти кои што ќе бидат во интерес на граѓаните. Децентрализацијата 2004 година, кога се носеше целиот референдум, се направи таква фама, која што се покажа дека, која што се креа фама тогаш од ВМРО ДПМ, дека не знам што се неке се случува, видовме дека дава резултати. Судно на тоа дека буџетите предходно и во каква состојба беа локалните самоуправи, со колкав буџет и пари и средства сега моментално располагаат. Значи кажам предходно дека 8 до 9 милиони евра е основниот буџет. Вкупно со дотации над 22 милиони евра се пари кои што стигнуваат на располагане на локалната самоуправа. Локалната самоуправа врз основа на тие средства кои што се добиваат преку даноците кои што се сливаат од страна на централниот буџет, располага понатаму и како тие ги инвестира во интерес на граѓаните за подобро животот. Кажаме дека овие 2,5 години ние видовме тотална катастрофа како се трошат парите од граѓаните. Потреба да има децентрализација, потреба се заокружи целиот процес на децентрализација, затоа што во Европа и во светот децентрализацијата е на највисоко ниво. Државата, централата решава крупни прашања. Секојдневните обврски на граѓаните, образование, здравство и така натаму, ги решават локалните самоуправи. Дали ние сме издигнати на тоа ниво да се изврши комплетна децентрализација, тоа треба да биде дебата на сите чинители во общественото живење во државата и во градот. Кажаме дека потребно е, се располага со многу средства и во ваква моментална децентрализација локалните самоуправи се многу моќни. Локалните самоуправи, општините се многу моќни затоа што комплетно го организираат секојдневниот живот на граѓаните, со оглед на тоа дека децентрализирано образованието, урбанизацијата, урбанизмот е комплетно централизиран, значи тие располагаат со сериозни ингеренции во тој дел. И треба да бодат сметка и грижа за граѓаните и да искористат сите потенцијали, сите можности во интерес на градот и на државата. Остана уште многу прашања. Веќе еден час разговараме. Верувам дека час поскоро пред редовните парламентарни избори повторно ќе ни бидете гостин. И ќе има други прашања за разговор, се надевам прашања кои што ќе бидат засегнати за наредната година од интерес на Прилепчани и од интерес на регионот. Последното прашање до вас би било колку сте задоволни од годината што измина, што очекувате од наредната година и дали Прилеп би го менувале со друг град на живеење? Прилеп не би го менил за никаков град. Тоа тука нема дилема. Прилеп е град во кој што се родени моите дедовци, прадедовци, целата моја фамилија е тука. Тука планирам да продолжам да живеам и затоа целокупната енергија и целокупниот капацитет и потенцијал мој од моја страна е насочен тука да се помогне на мојот на нашиот Прилеп, затоа што на крајот на денот кажаме дека овие функции се минливи, битно е да направиме нешто позитивно за нашиот град, затоа што тука планираме да живееме никаде на друго место. Што се несува до годината, како би оценили, годината беше со сериозни предизвици. Се сочивме со сериозни кризи и така натаму и така натаму. Мислам дека успешно се заврши со желба наредната 2024 година да биде уште поуспешна, да ја насочиме целокупната енергија во интерес на народ, во интерес на граѓаните, да ги слушаме критиките од сите, да ги слушаме вас новинарите затоа што вие сте гласот на народот, за сите они забелешки према политичарите и да се најди сила и можност заеднички, без разлика кој на која политичка партија, без разлика кој на која вера и нација припаѓа, да се реша во интерес на секојдневниот живот на граѓаните се подобри. Целта, патриотизмот во овој момент, покрај заштита на националните интереси е и да се подобри животот на граѓаните, затоа што резервен живот никој нема. Затоа и овој пакет на мерки и сето на кој што се помага, се бара начин да им се помогни, да им се подобри секојдневниот живот на граѓаните и да направим услови сите заеднички да ги задржиме нашите другари, пријатели и да ги испишманиме, што викаме ние по Прилепски, да не го напуштат Прилеп, затоа што подобро место за живење нема и нема ни да има. Само треба заеднички да се решат
елементарните работи кои што мора само заеднички да се решат, никако подруго. Да не си дозволиме ние да се заглавиме, како што сме се заглавивме 11 години претходно, со никаква во некаква изолација, а сите други да одат напред. Целта на сите она кои што треба направиме да собереме храброст и сила да се решат крупните прашања, затоа што ние политичарите сме избрани да носиме крупни одлуки, а не да гледаме само дневна политика. И затоа ако на крајот да емисија сакаме здраве, среќа, успех, да посакаме 2024 година биде многу подобро од 2023 и со Господ напред да грешиме сите проблеми кои што се соочуваме како предизвик во наредната година. Благодарам уште еднаш на поканата.